повече. Пред да ги најавам денешните гости на Исконски думи, би сакала да ви прочитам нешто. Нешто може би ќе ви изгледа чудно, може не стои којдневно, но сепак ќе биде интересно, верувајте. Зета Македонија. Поема за создавањето на светот и Македонија рајот во Вселената и на Земјата. Со верба во Ила. Гледај. Гледам месеци. Само-само имај сијај. Сега јасно сијај. Сијај со желби во усните. Суен. Македонија, зета наша. Лиел со љубов. Или во стан, озори Мадон. Или ат наросувај. Или ат оплодувај. Наросувај, оплодувај. Со желби и уште го моли. Ој додо-додо-додоле, мој Божеле. Со илс и додои и додоа. И со таа молња, и со блесок спас. Или јас во Македонија, издоам. Јас синот на лом, и желбата на итон тешт. Кипеј и роје седон. Во зета Македонија. Оплодувањето пролиго, оплодија или Македонија. Оплодувањето пролиго, оплодија или Македонија. Со или колото, луна на лом, со или колото во Македонија. Со или колото, луна на лом, со или колото во Македонија. Јас еден дар Боже од Македонија. Ил и Македонија, Божја Македонија. Оваа песна авторот ја прогласува за химна на светот, а е дел од еден необичен албум инспириран од постарата македонска митологија. И како што вели самиот автор, албумот представува опевање на раѓањето и создавањето на Македонија рајот. Преку македонската древна митологија на големата мајка, на воскресението, сонцето, космосот, сојот, ројот. Родот македонски и Македонија, рајот на земјата и вселената. Тоа е зета Македонија, чиј идеен творец е господинот Бранко Сотировски, ликовен уметник, понекогаш и иноватор, повеќе истражувач, но над се и пред се љубеник во древна Македонија. Тој дел од својот живот го посветува во истражувањето и анализирајќи ги археолошките пронајдоци артефакти кои се пронајдени насекаде во светот, а со цел да докаже или да покаже дека на присуството на македонската култура, писменост и јазик милениуми наназад околу 400.000 години. И сето тоа тој го срочува во една книга која што кај дајки излезе на виделина, а исто така и во споменатиот албум, каде што ги вклучува композиторот Сашо Ливрински и вокалот Серафина Фантаузо. Добар ден и добро дојдовте во Исконски думи. Кажете ми, господин Сотировски, како се роди книгата Зета Македонија? Книгата Зета Македонија беше нужно да се роди, затоа што од денот на осамостојувањето Македонија почна да ја оспоруваат. Прво нашите соседи, па и сите други во светот. И јас почнав да истражувам, не само да ја оспоруваат, туку тенденција е и денеска да ни се смени и нашето уставно име. Кое е тоа свето име? Име на сонцето, име на македонското име. И јас почнав да истражувам за древноста на името, за древните артефакти и дојдов до изненадувачки откритија кои ги срочив тука во оваа книга. Тоа има тука околу 200 артефакти анализирани, транскрибирани на современ македонски јазик и таа наскоро треба да искочи од печат. На што се должи таа анализа на тие артефакти? Анализата на овие артефакти се должи на значени за македонскиот народ, како историја на светот, како историја на македонскиот народ и историја на светот воопшто, на нивното толкување, и тоа лингвистичко и митолошко толкување. Со овие артефакти, пронајдени и датирани од Западна научната лига, дознаваме за животот на македонскиот народ во едно цивилизирано општество налик на денешното, со развиена наука, уметност и митологија. Македонското општество било организирано во држави наречени зети. Тоа биле помали региони
кои биле обединети во една голема зета Македонија, која се простирала преку целата земјина топка. Спомнувате зета Македонија. Да. Може и да не го појасните тој збор. Која е символиката на зета? За да го објаснам зборот зета, прво ќе ви го објаснам зборот Зеус. Зеус, од поновата македонска митологија, античка митологија, е врховно божество. Инаку Зеус, зборот Зеус се состои од два збора, Дзе и Ус. Дзе значи поглед Божји, а Ус значи погледот во устните на мајката земја. Тоа е Зеус е всушност не е божество. Од по старата македонска митологија, Зеус е божја карактеристика. Дзе, тоа е поглед Божји, поглед на сонцето во вид на молња, како машки принцип да оплоди мајката земја во незините устни. А незините устни се наоѓаат во кањон Матка. Тоа е единствен кањон во светот, во Европа, кој наликува на матката и од тука излегува целата наука, писменост, митологија, македонска историја на светот и тука. Каква е вашата анализа на името Македонија, да се надуврземе? Сега да ви објаснам, се префрлишме, да ви објаснам за зетот, ме прашавте. Зетот не се изговара зет, туку треба да се изговори дзет. Дзет е исто како Зеус, дзе е поглед, и тој исто е од два збора, дзе е поглед, а т е вториот збор, скратенка, од татко. Тој е поглед на таткото. Символички зетот ја оплодува неговата невеста, земјата ќе биде плодна и ќе имаме богат род. Според неговата титула, тој ќе биде прогласен за зет или цар на земјата, или божество на земјата, он е персонификација на божеството сонце Ил. Тој според неговата титула, неговата територија се вика Зета или Зета Македонија. Да се навратиме на прашањето за името Македонија. Да, името Македонија го толкувале безброј македонци патриоти, кои се сите тие исправни. Јас имам неколку толкувања, од кое едното би го спомнал сега. Македонија е составена од неколку збора, од три збора. Ма не е мајка, туку ма значи моа или моја. А ке или кева, денеска во Србија викаат за мајка кева, ке е мајката. И дон, зборот дон е пролет, дон е ниска земја, дон е река или ниската земја покрај реките. И во пролета. Тоа би значило името Македонија. Го издвојувате написот на Кокино. Зошто потенцирате овој напис? Во посета на Кокино јас пронајдов еден надпис во кај што пишува од десно кон лево и од лево кон десно ис, тоа пишува ис ил с ји и ис ил с ији. Транскрибирано на современ македонски јазик, тоа би значило синот Господов е со мене, и од лево кон десно, со мене, со Духот Божи Македон, заедно со Ил и Синот Богот Македон е се во тебе. Тоа го кажувам за овој надпис, поради тоа што зетот бил прогласуван на свети места, како светилишта. Тоа се врвови на планини. Во недостиг на планини македонците граделе пирамиди. И тоа на Кокино се номинира новиот цар, новиот зет,
на 21 март, денот на почетокот на годината. Годината во род. Затоа го спомнувам Кокино. Тоа е обсерваторија на лунарниот календар, единствена на светот. А да речеме во Кина се ориентираат според лунарниот календар. Тоа е остаток од македонската култура во Кина. Објаснете ни ја та древна митологија. Па тоа е митологија на големата мајка. Јас направив една шема. Тоа е шематски приказ за создавањето и континуитетот на македонската цивилизација или митологија. Македонската митологија не го содржи принципот на екс нихило. Во природата секогаш имало нешто, а тоа нешто, или во Вселената, а тоа нешто била, тоа е големата мајка на светлото и темното, родилка на воскресението. Големата мајка е создадена од светло и темно. Ова е, да видат гледачите, ова е еден стилизиран облик на мајка, пронајден на македонскиот килим, тој секој македонецко знае. Тоа е составен од два триаголника. Едниот триаголник што гледа надолу, тоа е земја и вода. А триаголникот што гледа нагоре, тоа е воздух и пламен. Тоа е машкиот принцип. А другиот беше женскиот принцип, или вулвата. Таа мајка на Воскресението е составена од два триаголника, Божјето око и два сончеви зрака. Тие два триаголника ги символизираат две пирамиди, пирамида на Сонцето и пирамида на Земјата. А сончевите зраци вршат пренос на енергијата на света и световна. Светата енергија доаѓа од Сонцето, се претвора во материјална и како световна се враќа назад повторно на Сонцето преку Божјето око или врвовите на пирамидите. Ова Божја мајка на Воскресението го воскреснува или го раѓа погледот Дзе. А погледот Дзе се вселува во устните на мајката Елена, која раѓа Вселената. Ги раѓа сите звезди, меѓу кои нашата звезда, наречена Или, Ил, Илјо, Иле. А околу секоја звезда, мајката Елена ќе роди по една земја, наречена Земја. Исто како Зетот, не Зет, туку е Дзет, со поглед на таткото. А Земја е Дзе, видена од мја, од моја видена. Моја видена земја е тоа. Е сега, земјата, мајката земја, има разводни фази. Прво се, според дешифрираните текстови, открив дека земјата се викала прво Маричка Божја, па Мадон Пролетна, па Мадонка Оплодена, па Македонка во раст, мајка родилка и на крајот таа мајка ќе го роди рајот Македонија. Во одреден временски период, пред 3,5 милиарди години, кога била Мадон Пролетна, значи во пролета, тоа е пролет или цут, тоа е дон, така и рековме, дон е пролета, во одреден временски период, во пролета, ќе дојде Духот Божји Македон, како сончев зрак од Сонцето, и ќе оплоди мајката Божја, и таа ќе биде Мадонка, оплодена. Таа мајката ќе го роди Исус, тоа е новородена жива природа, меѓу која се наоѓа и обожествените македонци се наоѓаат. Божи деца, тоа се Божите деца, тоа се децата наречени Лаврод, родот Македон, обожествени, тоа се обожествените македонци. Обожествените македонци, како деца Божи, Богот ќе им подари ум и говор. Со умот и говорот ќе го спознаат писмото кое пристига од Сонцето, од Господ, преку сончевите зраци
и цифрите ќе ги спознаат. Врз основа на умот, цифрите и писмото, ќе пронајдат, ќе откријат науката, уметноста и македонската митологија. Прво се тоа е спротивно на денешната наука. Сите викаат дека прво се пронашла, се измислила митологијата, па врз основа на митологијата се развила науката. Овде кај јас кажувам дека е спротивно. Прво се открила науката и уметноста. Врз основа на научната база се формира митологија за да се објасни на неписмените поданици, македонски поданици, кои не биле македонци, за да им се приближи митологијата и науката полесно. Да довршам со шемата само. Планетата Земја, од Кањон Матка, како што реков, се претвара во рајот. Тука се раѓа рајот. Кањон Матка е местото кај што се раѓа Македонија рајот. Ама Македонија рајот е целата земјена топка. Затоа што македонците живееле автохтоно, значи секаде живееле одеднаш, на сите пет континенти. Западна научната лига вика дека некој од некаде дошол, ишол од Африка, па се вратил назад, па ишол од Азија, па секаде од некаде дошол, а не знат од каде. А јас викам дека македонскиот народ живее одеднаш на сите пет континенти, затоа што тие биле споени, некојаш биле споени. Тоа е земјата рајот, тој се нарушува кога настанува светскиот потоп. Тој потоп не е од вода и на земја, тој е потоп на умот. Имаме неколку потопи на умот, со појавата на државата Рим, ја уништува македонската држава, ја уништува, значи, науката, ја присвојува, јазикот го присвојува, го извртува, митологијата ја извртува, фактите ги извртува, имињата. И тоа е, значи, а вториот потоп на ум е појавата на христијанството, католицизам, каде што е пронајден пеколот и дјаволот. Како го објаснувате да се надоврземе и символиката на крстот? Па да, само да кажам за пеколот, сега целата земја станува пекол, а дјаволот, духот Божји Македон го претвараат во дјавол. Повелете што се казва? За крстот, за символиката на крстот, кога веќе не видите сега христијанството и извинете, имам уште една реченица само. Со уништувањето на македонската митологија од христијанството, се јавува новото македонско царство, православие. Тоа е православието. Во тој период се јавува Кирило и Методија и неговите ученици Климент и Наум. Тоа е реинкарнација на умот, повторно. Тоа е Дун или Дунум. Тоа е Вардар, као света река, и која се движи од север кон југ. Тоа е нулта меридианот, као центар на светот е тој, а не нулта меридианот не е Гринич кој поминува преку Лондон, туку поминува преку Вардар кон врвот на Африка или пештерата Бломбос. Е сега да завршам со шемата. На крајот, значи Македонија е земја на пролета и рајот. Единствениот рај на земјата останува само Македонија. Тоа е зета Македонија, македонска цивилизација, тоа е историја на светот. Така. Кој празник најмногу се отсликува во македонската митологија? Па, кој трае, нели? Неуспехот на христијанството, големиот неуспех на христијанството е тој што не можеле да ги избришат обичаите на македонскиот народ, обичаите на вржени со македонската митологија. А тоа се христијанските светци. Да кажеме, јунаците кои го убиваат Аждерот, тоа е свети Ѓорѓи. А свети Илија, нашето сонце, Ил или Илјо, е претворен во свети Илија.
прашавте за кръстот. Аждерот е уствари на северниот пол, се наоѓа со звездие Аждер или Ламња, која не дозволува да се... тоа е уствари зимато. А мајката Земја, која прави наклон, ќе направи наклон кон созвездијето Крст, денес наречен Лебед. Тоа е Млечниот пат, уствари. И тогаш почнува, тоа е на 21 декември, денот на тој Крштов ден, кога скршнува земјата оска и од ноќта се намалува, а денот се зголемува. Во книгата наведувате за некои, зборувате за некои одродени македонци. Кои се тие? Па, одродените македонци се да речеме сите наши соседи. Одродените македонци се сите европејци. Европа во мојата книга е наречена Зета, Македонија, Европа. Германците се македонци. Отимаме тамо артефакти со старост од 400.000 години во Бизлингслевен. Потоа топонимот Берлин е македонски топоним. Тоа е син на богот Македон. Бер е синот на богот Македон. Во Македонија имаме град Берово. Во Црна Гора Беране, во Италија Берлина, во јужниот дел на Македонија е Бер. Така да таму живеат денес наречени лужички Срби во Германија, кои се македонци. И тие, значи, тие живеат Берлин, Дрезден, Лајпциг, Лужице, а одродените македонци се и французите, и англичаните. Сите кои не признаваат, тие се одродени македонци. Господин Сотировски, колку мислите дека овие вашите земја се подкрепени со истина? Па, јас ова се што сум го открил се од овие артефакти кои се понајдени ширум светот од Западна научната лига, од нив датирани и откриени и датирани. Според тоа што се е прочитано и според тоа јас донесувам тие заклучоци. Може би Западно научната лига нема да ме признае, но не е тоа, за тоа за мене не е толку важно, не е битно, затоа што јас нив не ги признавам. Ако они можат нашето име да го сменат, зошто јас нивното име да не го сменам? Да речеме, Германија се вика Зета Мадонија, или Франција се вика Зета Нанија, а Источна Кина или Источна Азија се вика Зета Македонија Востанија, затоа што таму востанува сонцето и таму живееле македонци. А да проговориме малку и за проектот, односно за албумот Зета Македонија. Јас имав голема среќа, значи некој во животот да ја да имам некојаш среќа. Го сретнав господинот Сашо Леврински и господјата Серафина Фантузо. И со мајстарските квалитети на господинот Сашо Леврински, кој голем композитор, успеавме да направиме еден проект кој се вика Зета Македонија. Тоа е создавањето на светот. Тоа е таа шема. И се надевам дека ќе направиме нов проект, кој ќе се вика сега Рајот Македонија. Оти прво се создава светот, а со науката и уметноста, развиена во Македонија, се создава и Рајот. Сте направиле добра работа, па да. Има и продолжение. Вие прочитавте песната, првата песна, прогласена за химна. Имаме сите, по еден стих имаме од сите пет континенти, а последниот стих е од Македонија, од Велушка Тумба, Прилепски регион. Тој стих е од еден артефакт, тој е едно ќупче, култен сад, на кој има едни символи, кои се спојат и искача цут, а тој цут е уствари
история на светот. Саша и Сарафина, ви даде ли тежка задача господин Бранко Сотировски? Сарафина? Може да кажам дека оваа задача и беше и тежка и лесна. Бидејќи станува збор за раѓањето на светот, за најстарата химна, а тука треба да се испее, мислам, малко и по-необично, вокалите да бидат така поизразени, повдаховени, по... како да ви кажам сега? Сосема поинакво од... Сосема поинакво од досегашното пеење на химната, така. Знаеме, химната како е на Македонија денеска, а како било порано. Така. Саша, вие? Значи, јас пред се да му се заблагодарам на Бранко, од најбавите зборови, и на секоја личност која што работи нешто во животот, значи, секаков тип на критика, ако е позитивна, тогаш е по-добра, ако е негативна, тогаш секако треба да се излече некаков заклучок и од таков тип на критика, но еве сите би требало луѓето да се признаат дека позитивните критики годат повеќе отколку ова негативните. Прв пат кога ми се јави господинот Бранко и кога ме повика на разговор, јас бев затечен во една ситуација, бидејќи мене ме школувало, како што тој вели, науката од таа така наречена западна лига, која што, дали, јас имам нали, представа за светот околу мене, од каде доаѓа, како настанал и така натаму и така натаму. И во што бев затечен? Бев затечен во едни спротивни тврдења, кои што на прв поглед изгледаат наистина фасцинантни. Но се би направил на мала дигресија, што е тоа фасцинантно, бидејќи тоа е релативен поем според мене, затоа што и Жил Верн, писателот, кога е напишал 1000 мили под морето, предскажал дека ќе се направи подморница со која што луѓето наистина ќе можат толку длабоко да навлезат во длабочините на океанот и на морето. Еве, да речеме дека и ова еден вид предвидување на нешто што може би во иднина и самата наука ќе го докаже. И јас искрено се надевам дека ќе биде така. Во смисла, јас сум сигурно убеден дека во иднина, некоја, па и еден век, два века е близка иднина, дека луѓето ќе научат да патуваат из времето, па точно ќе знаат што точно се случило во минатото, па дури и ќе се обидат ако нешто што не им одговара за војднината и да го сменат. Може би звучи научно фантастично, но пак ќе речам, се раководам од приказната 1000 романот 1000 мили под морето, кој што исто така е еден предсказувачки роман и елемент во човештвото. Ова митологија, ако господинот Бранко не постоеше како личност во Македонија, требаше некој друг да ја измисли, затоа што видовте сами во неговото излагање досега колку пати ја спомена Македонија. Тоа е една политика која што ние, за жал, и во бившата заедничка држава, но и предходно, политика која што никогаш не сме имале, а тоа е политика на офанзивност во нашето делување. Секогаш сме биле во некаква дефанзива, а кога си во дефанзива, нема шанси да го удриш противникот. Секогаш тој ќе те мала, па ти ќе се трудиш некако сето тоа да го избегнеш. И еден убав ден или еден убав момент ќе те начека и ќе те нокаутира. Значи, македонската научна мисла, македонската мисла воопшто, според мене, била нокаутирана се до осамостувањето на Македонија, кога сите тие кои што мислиле и порано различно, може би немале храброст или пак биле спречувани слободно да размислуваат, на македонски начин да размислуваат, еве ги сега се појавуваат. Еден од нив е, не е само господинот Бранко, ние имаме сведоци и други луѓе кои што го тврдат и сличното од нова, што значи не е само тој кој што тврди, што значи за да имаш ти општо признаена мисла, ќе треба само тоа да го потврдат или барем да го инсинуираат и малку повеќе луѓе од еден, така да тоа да стане полека, некој вид на македонски начин
на размислување. Тоа сепак е подкрепено со одредени, да кажем, ете и документи, и артефактите, да. И нели пронајдоците, не е само некоја илузија која што... Јас да ви кажам, како уметник, повеќе верувам на илузијата, отколку на фактите. Така. Затоа што, и пак ќе го се навраќам кон Жил Верн, тој немал факти дека ќе се направи. Тоа било се во неговата глава. Да. Човечкиот мозок, сите знаеме колку е процент искористен. Многу мал процент искористен на човечкиот мозок и тоа со сите денешни врвни доктори на науки, па дури и самиот Ајнштајн, со мал број на проценти од мозокот искористен, направил и измисел научни откритија кои што денеска се многу важни за човештвото воопшто. Така да јас сум навистина среќен што се најдов во една ваква ситуација и му благодарам што ме затече во таа ситуација, да почнам јас на тој начин да размислувам за да успеам да направам нешто што ќе отслика на музички начин ова што целото господинот Бранко го кажа, а е срочено во околу 200 страни книга, што и не е малку, значи една емисија е навистина многу малку, се тоа да се објасни, да се дообјасни, да се предвиди каква ќе биде неговата иднина. Така да, навистина сум среќен што јас сум дел од еден проект каде што се тоа музички ќе се отслика и пак се најдов пак во една затечена ситуација. Беше голем предизвик, сигурно. Навистина голем предизвик, навистина голем предизвик, затоа што искрено не знам како изгледала македонската цивилизација пред 400 илјади години. Не знам. До денес, да. Ама, континуитет. Ама, затоа морам да се потпам на мојата илузија, на мојата фантазија, па, да речеме, таа моја фантазија и илузија, ете, се претвори во музика, која што ги користи за мене познатите музички елементи. Познати музички музички средства што се користат денес. И ова, например, го подкрепува моја една мисла како настанал светот. Јас сум длабоко убеден дека овој свет што го живееме е една илузија на нечија виша цивилизација која што можеби сме нејзин експеримент. Зошто? Да. Подкрепено со светлината и темнината. Да. Ова ми го подкрепува тоа. Така да, можно е, значи можно е, бидејќи се е запишано во Вселената, можно е сите овие научни дисциплини, поготово музиката, дисциплини што се користат, некојаш да постоеле, па сега ние само ги црпиме од Вселената, едноставно во наводници ги измислуваме. Така. За вас, Серафина, дали беше голем предизвик? Па јас можам да ви кажам дека зита Македонија може да се привлекува како еден музички, да се изразам музички, како лајт мотив, кој што се привлекувал наназад со години и со векови, и што ќе се привлекува и во иднината. Јас мислам дека ова е стварно еден убав историски момент и овие се големи податоци за нас, фасцинантни. Што кажувам, можеме да замислуваме да бидеме ова како научна фантастика да биде, а можеби и не е научна фантастика, бидејќи ние не знаеме, не сме живееле, не сме постоеле во тоа време, так. Ние сме сега во ова време, ама ние чувствуваме тоа са нашите емоции. Така, но сепак поттикнува на размислување. Да, со самото сонце, со топлината на сонцето, сончевата топлина, ние чувствуваме дека тоа е оствари, тоа е нешто стварно божествено, дека Господ ни дава сила и енергија. Ако е навистина тоа е нашиот тил, нашиот Господ, а ние сме земјата, така, жената, така ја представава, жената е земја која го раѓа светот. Па што да кажам? Македонија. Македонија навистина може да е Македонија постанокот на светот. Од македонската култура, од македонската цивилизација. Господин Сотировски, какви се реакциите на македонската јавност, особено на историчарите и археолозите? Има реакции од повеќе луѓе. Научниот свет во Македонија некој молчи, некој реагира. Повеќето ми одобруваат. А јас, например, овие песни ги постирав во Грција. И сум многу изненаден
98% луѓе ми одобруваат и лекнуваат дека им се допаѓа. Јас сум изненаден, ама тоа е затоа што во Грција живеат македонци. Инаку некој гледа со посмев, тоа е нивна работа. За 100 години, 200, ќе се посрамат. Ќе бидат на сонцето. Тогаш ќе бидат на сонцето. Па, целата светска наука ќе пропадне во вода. А со тоа и македонската наука за постанокот на светот. Затоа што, да речеме, македонците ги нарекуваат со поинакво име. А ми е слушани македонци. И не навредуваат со тоа. Сите докторати ќе паднат во вода. И затоа нема, ќе ме оспоруваат, ама тоа е нивна работа. Колку они мене ќе ме оспоруваат, толку ја нив ги оспорувам. Колку е нивното да, толку е моето не. Доста сте истражувале, сте анализирале, еве, дока се е книгава која што, колку рековте, получува... 400 страници. 400 страници. Ранко се извинувам, те навреди книгата, сме се 100 страници. Още не е излезена од печат, ќе искочи сега за неколку месеци. Треба да искочи. Кратко ни е времето, имаме за многу да зборуваме, но ја мислам дека колку толку малце доближивме на нашите гледачи за што станува збор. Ви благодарам што бевте гости на Исконски думи на телевизија Сонце. Си позборувавме за нешто интересно, нешто за мене лично доста непознато, но убаво за Древна Македонија. Се надевам дека и гледачите исто така ќе предизвикаме внимание и интерес. Ќе посакат и книгата да ја имат и да го слушнат. Албумот, уште еднаш ви благодарам. Извинете, јас само да ја замолам Серафина да отпее една песна. Сигурно. И тоа ќе биде последната песна од нашиот албум. Таа песна се вика «Сал ја својила». Тоа што пее она, тоа е дешифриран текст кој се наоѓа во Невада. Тоа е според мојата книга. Таа земја се вика «Зета Македонија преку океански северен цут» или денеска наречена Невада. Тоа е една карпеста област, еден карпест врв, кај што има бразди и на тие бразди и тие гравири, јас прочитав «Зета Македонија», прочитав «Ил», «Сал ја својила», па прочитав може дословно да го прочитам, значи «Со Ил ли проли истори со Илс Дух Божји Македон». Тој карпест предел се наоѓа во близината на исушеното езеро Винемуца, каде што има еден локалитет. Таму се пронајдени коски од коњи, камили и други животни, со старост од 14.000 години, 14.500 години. Тоа е датирано според науката во Америка. Значи, шпанците не ги донеле први коњите во Америка, туку македонците, како автохтон народ што живеел во Америка. И навако индианците се потомци на македонците.
Сега!